Државата не треба да урива. Тоа е материјално добро на најсиромашните, изјави денеска од Шти премиерот Зоран Заев. Државата не треба да руши, затоа што тоа е материјално добро и пред се на најсиромашните. Ако не го продолжиме законот, еве заглавене, навистина никој нема кер или придобивка од тоа. Мултиплицирањето на проблемите со дивоградбите на површина исфрла уште еден, со кој се судираат дел од општините. Тоа е хроничниот дефицит од градежни инспектори. Во некои општини бројката е сосема мала од ваков кадар, а кај други ги нема. Само со измени во одредени законски процедури и прописи, проблемот ќе се надмине, дециден е министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. И со цел да го анимираме целиот овој сектор и градежниците да се ангажираат и да бидат вклучени во однос на вршење на оваа дејност. Во меѓувреме, Бочварски нуди решение како да се запре процесот на појава од дивоградби. Едното прашање е казнени пенали и второто прашање е секако посилни градежни инспекции кои што ќе водат повеќе грижа во однос на сите овие прашања и ќе можат физички и технички да постигнат на терен да ги запрат сите овие постапки и процеси. Обштините и ресорното министерство чекаат откочување на собраниските механизми за како би се можело по повеќе години наред, конечно народните избраници во законодавниот дом, да дадат зелено светло за профункционирање на законот за дивоградби.